Овој амандман, како што реков, го поднесуваме ние пратениците од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, заедно со коалицијата, затоа што ова барање за намалување на возрасната граница на родителите е всушност барање токму на родителите кои се грижат за децата со попреченост. Навистина е тешко да си родител на дете со попреченост и е исцрпувачки, затоа го предложивме, затоа што и во разговори на овие родители со претставници од Министерство за труд било всушност и договорено да се оди со оваа возрасна граница 57 со 59. Зошто се отишло со 60 и 62, не ми е јасно, барем да се застанало на, да се слушнало барањето на родителите и барем да се прифатило оваа возрасна граница. Затоа што навистина родителите на деца со попреченост се соочуваат со огромни проблеми, не само финансиски, како што реков, и затоа во овој амандман бараме повеќе работи, не само намалување на возрасната граница, туку и да прима трајниот надоместок да биде како минималната пензија, но гледаме дека се нема разбирање од другата страна, а кога се нема разбирање, кога не можеме да одиме ниту со комисиски, останува да се бориме повторно и да бараме нови измени понатаму во нашето работење. Благодарам.